Добро вечер, почитувани гледачи. Изминува 1 април, денот на шегата и смејата. На овој ден сите се шегуваат без разлика дали на своја сметка или на сметката на некој друг. Важно е дека денот треба да биде весел. Денеска се дозволени секакви лаги, само доколку внесуваат забава и смеење по нивното разоткривање. Со свечено сечење на црвената лента, денеска беше пуштен во употреба затворениот базен, најголемата инвестиција во Куманово. Вака членовите на Унијата на млади сили на Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН денеска го одбележаа 1 април со пресконференција на која го праша градоначалникот на општина Куманово Зоран Дамјановски кога ќе биде завршен базенот и кога ќе профункционира. Со ироничен настан, со свечено сечење на црвена лента, денеска беше пуштен во употреба затворениот базен, најголемата инвестиција во Куманово. Почитувани сограѓани, сакаме јавно да го пофалиме градоначалникот Зоран Дамјановски, дека е пример за успешен градоначалник кој веќе во континуитет од 3 мандати одлично, односно перфектно си ја работи својата работа и дава очет за сите негови дела. Вака членовите на Унијата на млади сили на Општинскиот комитет со ироничен настан го посетија градоначалникот и неговите блиски од партијата за неговото ветување дека базенот требаше да биде готов уште пред неколку години. Почитувани, нема простор за паника. Секако дека ова не е точно, затоа денеска по повод 1 април ние од Унијата на млади сили на ВМРО ДПМН го потсетуваме градоначалникот со еден ироничен настан дека граѓаните на Куманово не заборавиле на неговото ветување дадено пред неколку години за затворениот, недоправен и се уште неотворен базен кој веќе граѓаните почна да ги чини многу пари. На пресконференцијата на која присуствуваа представници од Унијата на млади сили пред затворениот базен, младите истакнаа дека кумановци ќе треба да почекаат уште неколку години за негово свечено отварање. Градоначалникот треба да се освести дека веќе не може да манипулира со граѓаните на Куманово и дека не се наивни како што тој мисли. За сите негови 3 мандати, за него и неговата партија, излегуваат повеќе афери отколку проекти. Безидејноста која владее во нивната партија на дело се покажува во Куманово. Освен овој затворен и недоправен базен во Куманово, постојат и многу отворени базени, односно огромните дупки на улиците низ централното и руралното подрачје, кои се полнат со вода при секој дожд за кој возачите и пешаците се сведоци. Освен ископалните улици за Куманово е карактеристично и тоа што владее сообраќајен хаос и постојат проблеми со паркирањето. Како граѓани на овој град не видовме за сите овие мандати на градоначалникот ниту еден капитален проект со кој што ние ќе се гордееме како град. Од Унијата на млади сили прашуваат кога ќе биде завршен базенот и дали ова ветување некогаш ќе профункционира. По повод 1 април во Центарот за култура Трајко Прокопиев синоќа се одржа манифестацијата Шегобина разгледница. Пензионерите читаа шегобини песни, а настапи и културното уметничко друштво Ѓоко Симоновски. Со пригодна програма, поетски творби со шегобина, содржина, хор и изворна народна музика, синоќа во Центарот за култура Трајко Прокопиев се одржа манифестацијата Шегобина разгледница. Настанот беше организиран по повод 1 април, денот на шегата, од страна на Комисијата за културно-уметнички самодејности при Сдруженијето на пензионерите Куманово. Пензионерите читаа шегобини песни, а настапи и културното уметничко друштво Ѓоко Симоновски. Манифестацијата ја отвори доктор Јордан Пачков. 3 причини што сум присутен е што многу добро соработувам со Сдруженијето на пензионери од Куманово. Втората што од 1 август и јас станав пензионер. И трето се разбира, потомок сум на еден од најголемите шегобици во Куманово, а тоа е професорот Трајко Пачков. Бидејќи градот Куманово е познат по шегобините приказни, Сдруженијето на пензионери со вчерашната манифестација први го одбележаа денот на шегата 1 април. Вечерва по тој повод имаме распишано конкурс од ревијален карактер на тема на лъжу су кратки ноги. Така да нашите поети и поетеси, љубителите на убаво пишаниот збор имаат чест да учествуваат и со своји лични творби на оваа тема се пријавуваат.
Зора Ивановска, која неколку години поред учествува на оваа манифестација, рече дека не пропушта ниту една активност што ја организира Сдруженијето, а посебно оваа која е најдрагоцена поради тоа што возможува поетско изразување. Јас оваа вечер ќе се представам на темата За лжу нема лек, а мојата песна носи наслов 1 април, ден на шегу. Оваа манифестација пензионерите ја организираат традиционално 14 пат поред. Батко Ѓорѓија е символ на кумановскиот ведар дух кој се прочул како голем љубовџија, посакуван од кумановските девојки и млади невести, или како што пеат октец, све што е видеа убаво сакаја да биде негово. Куде тумбу и три бандере минувал најозборуваниот кумановски шегаџија и прв пијаница, секогаш уредно дотеран по најновата мода ала франга, објаснуваат кумановските етнолози. Батко Ѓорѓија е символот на кумановскиот ведар дух, кој се прочул како голем љубовџија, посакуван од кумановските девојки и млади невести, или како што пеат октет Куманово. Све што е видеа убаво, сакаја да биде негово. Куде тумбу и три бандере минувал најозборуваниот кумановски шегаџија и прв пијаница, секогаш уредно дотеран по најновата мода ала франга, објаснуваат кумановските етнолози. Ние го знаевме дека е кумановец, дека е шеговец, познат по трговијата, облечен секогаш во тип ала франга од машки костум со лептирка и така. Боемчина, но не пијаница онака како што го, да речеме, некои представуваат. Истражувањата наводно покажуваат дека тој потекнува од кумановското село Младо на Горичане. Во литературата на Васил Илјовски се спомнува овој интригантен лик, пошто се претпоставува дека Батко Ѓорѓија навистина постоел дека бил чичко на Трајко Прокопиев. Имаше сознанија од господинот Димитар Масевски и од неговата литературна книга Парадигма. Дознаваме дека во времето на Трајко Прокопиев дојде као негов чичко, каде што свирел на некои инструменти, некои од неговите инструменти, и тука се спомнува и самата песна Умреа Батко Ѓорѓија. Потоа исто за самиот лик се спомнува и во песните, и во мислам дека од Васил Илјовски Бегалка, 26-27 година, исто тука се спомнува, така да не би можела да кажам дека тоа е едно автохтоно лице кое се провлекува низ години, него дека сепак постоел. Хуморот и сатирата секогаш биле белек на кумановското поднебје, но граѓаните сметаат дека денес овие два елементи се изоставени од секојдневието. Со кренати рамена вела дека можеби тоа е до младината, која не умее да се забавува надвор од своите соби. Млади не заинтересирани, млади поише по кафанчиња, по ресторанчиња, порно имало и забаве, имало и играворне, имало сега ништо, нема, изумрено е. Дали е финански, дали е незаинтересираност. Кога ќе се спомене кумановски хумор, ме асоцира на еден хумор во кој што е проткаена голема вистина и ме асоцира нормално на убави и сочни кумановски вицови. Но, за жал, мислам дека кумановците се помалку и помалку духовити како народ, а се позлобни. И покревичната дебата дали Батко бил фиктивен или реален лик и дали треба да биде символ на Куманово, во 2006 година извеан од ваерот Русе Андоновски. На градскиот плоштад беше поставен споменик на најголемиот кумановски шегаџија и боен во висина од 1,80 сантиметри. Најмладите кумановци ја искористија шансата и за момент ги исполнија своите фантазии и станаа принцези и јунаци. Во неорганизираната манифестација најмногу учествуваа основците и децата од градинките. Годинава, бидејќи се обновуваат седиштата во Кумановскиот центар за култура, нема да се одржи традиционалната манифестација Маскенбал. Принцези, ликови од цртаните филмови, вештерки, кловнови, штрумфови беа само дел од маските кои денеска ги одбраа децата од Куманово и го одбележаа 1 април, денот на шигата. Колона на ученици од основни училишта денеска можеше да се забележи низ градските улици, особено околу училишните згради. Маските привлекоа внимание кај случајните минувачи. На ниво на градинките пак информираа од таму. Во сите 6 објекти поради студеното време се организира дефиле во просториите на објектите. Учителките велат дека не се бира најубава маска, туку дека ова е момент кога секое дете на момент може да ги оствари своите сништа. Птиците налива да зеле
Во Центарот за култура Трајко Прокопиев нема да се одржи традиционалната манифестација Маскембал, која привлекува огромно внимание кај младите кумановци поради тоа што се обновуваат седиштата во големата сала на Центарот за култура, соопшти директорот на установата Роберт Павлевски. Манифестацијата претходните години привлекуваше огромен број на посетители, а стручно жири бираше најдобри маски во повеќе категории. По повод 1 април, денот на шегата, Крива Паланка ја продолжува традицијата. И ова година градинките, училишните холови и улиците беа преполни со маскирани дечиња кои споделуваа широки насмевки и досетливи шеги. Како и насекаде во светот, 1 април, денот на шегата, беше одбележан и во Крива Паланка. Разбирливо најрадосни на овој датум се децата, во костимите на мали принцези и пирати, пчелички, цветења и бубамари, ловнови, доктори и вештерки, ликови од животинското царство, групно маскирани магионичари, гроздови. Традиционално и оваа година на маскембалот во детската градинка Детелинка беше пренесена пораката на најмладите кривопаланчани за повеќе и почести насмевки на сите лица. Денот го одбележивме со музика, раноца бајле, сите маскирани, весели, насмејани, секој да каже по некоја шега, позитивна енергија да внесат во градинката. Се сликавме за спомен, направивме една мала забава во холот на градинката. Праќам искрени поздрави до сите луѓе на планетата Земја, нека се смеат, нека се радосни, нека се весели, нека имат што повеќе среќни моменти во животот. Во што си маскирана ти? Во пролетна принцеза. Браво, со кого ја правеше маската? Со мама. Први април една мула овце чува, еден паја фатив зајаc. Една оса оди боса оса, еден моле стана овц. Први април ха-ха-ха, први април ши-ши-ши, денот е на шегата, апли ли-ли-ли-ли. Точно на пладне, низ главната улица продефилираа учениците од пониските оделенија од основното општинско училиште Јоаким Крчовски. Јас сум маскирана во вила. Чија беше идејата и со кого ја изработи маската? Јас маската изработив со мајка ми, таа ми помогна да изработам. Ние сме маскирани во Кима и Мини Маус. Со кого ги изработувавте маски? Со наставникот Јупчо. Добро, и дали многу време ви требаше да ги изработите? Не повеќе, малку помалку. Во пролет. Добра, и со кого ги изработувавте маските? Со мајките. Со мајките и што има на твојата маска? Цветови? Цветови, пеперут. Ние сме 5 од 3 оделени и сме маскирани дипломисти. Добра, чива беше идејата за... Ова идеја беше на нашата наставничка. Учениците од основното општинско училиште Илинден 1 априлската забава ја организираа во училишниот хол. Јас сум маскирана во гроза. Идејата беше заедничка, а ние ги изработувавме маските со помош на родителите. Во домино. Значи, вие имате групна маска домино. Чија беше идејата и како ги изработувавте маските? Беше идејата на учителката. Добра, како ги изработувавте? Со хартија. Ние сме маскирани во КЕЦ. Нас нацрташе Елена Таскова, наставничката по англиски јазик, со помош на нашиот наставник Добри Овец. Нашите маски се оригинални и ги изработија во нашите училиште. Денот беше одбележан со шаринило од бои и дезини на креативните првоаприлски костими во комбинација со чудни впечатливи фризури и уште поважно изобилство од широки детски насмевки и шарани ведри лица и многу досетливи шеги. Со помош на родителите и тоа најчесто мајките, како и учителките, кои им помогнаа со идеите околу групните маски, децата и оваа година ја пренесоа својата порака за порасно обоен и позабавен свет.
Косовските и македонските колеги од Центрите за развој на регионите ќе соработуваат на повеќе проекти кои ќе бидат поддржани од Германското друштво за соработка ГИС-РЕД. Представници од регионалните центри разменија искуства и се договараа за идни проекти кои ќе треба да ги реализираат во иднина од областа на руралниот развој. Представници од Министерството за локална самоуправа и од Оделението за регионален развој од Косово, кои претходно одржале состаноци со представниците на Бирото за регионален развој на Македонија, денеска на првична средба во Куманово одржаа средба со своите колеги од Центарот за развој на Североисточниот плански регион. На првата средба беа презентирани можностите за идна соработка помеѓу развојните агенции на Македонија и на Косово. Сите представници се од Министерството за локална самоуправа, од Оделението за регионален развој. Претходно одржавме состаноци со представниците на Бирото за регионален развој на Македонија и сега сме во Куманово. Ќе се обидеме да ја продлабочиме соработката со македонските колеги. Развојните агенции се надеваат на имплементација на идни заеднички проекти. Иницијативата на Центарот за развој на Североисточниот плански регион е таа да се однесува на руралниот развој, туризмот во руралните средини, развојот на земјоделството. Ваков состанок треба да се одржи и во Косово. Кратка презентација на Центарот за нашите активности досегашни во изминатите 5 години пред ГИС-РЕД Македонија и пред ГИС-РЕД Косово. Исто така тука не си гостите од Министерството за локална самоуправа на Косово, кои работат исто на регионалниот развој во Косово, така да се надеваме дека денес, после нашата презентација и после визита на дел од проектите кои ги има имплементирано од Центарот, ќе успееме да оствариме поголема соработка со ГИС-РЕД од Косово и се надеваме на имплементација на идни заеднички проекти. Центарот за развој на Североисточниот регион преку промотивно видео ги информираше своите гости за знаменитостите и локалитетите со кои располага регионот. Досегашните спроведени проекти, студиите кои веќе се подготвени, демографијата, но и потенцијалите за развој на самиот регион. Денеска во училиштето 11 октомври се одржа работилница по повод предстојните велигденски празници. Децата има шанса да изработуваат велигденски јајца во различна големина и на тој начин да се дружат со своите врсници и воедно да ја покажат својата креативност. Во училиштето 11 октомври денеска се одржа работилница по повод престојните велигденски празници. Активноста е дел од проектот Безбедносни училишта и се реализира во соработка со Одсек за превенција од СВР Куманово, а целта учениците од различни националности да се запознаат со повеќе традиции. На денешната активност децата од различна етничка припадност имаа можност да вапцуваат јајца и со тоа да ги надминат сите предрасуди кои се пречка за натамошно другарување. Минатата година, мислам во септември, водевме ученици од нашето училиште и имаше представници од други училишта. Одевме во училиштето Јероним Дерада во селото Черкези. Тие не запознаа со начинот како се прославува нивниот верски празник Курбан Бајрам. А сега тие доаѓаат кај нас за да се запознаат како се прославува Великден. Во дворот на училиштето поголем број ученици од повеќе училишта имаа шанса да изработуваат великденски јајца во различна големина и на тој начин да се дружат со своите врсници и воедно да ја покажат својата креативност. Креативноста во зависност од кое поднебје доаѓаат може да биде и изразена поемотивно, некои се изразени поматематички, некои погеометриски, во суштина се прилично креативни. Проектот Безбедносни училишта постои веќе 5 години и е во соработка со СВР Куманово и Министерството за образование. Се вклучуваат и наставниците и родителите во оваа активност. Значи ова денеска идеја на самите наставници што работат во училиште домаќин за оваа година Основно училиште 11 октомври, а во централната манифестација ќе се вклучат и родителите нели со приготвување и на програмата и на она што значи традиционална трпеза за овој верски празник. Покрај оваа работилница ќе се одржи великденски турнир во кој ќе учествуваат сите екипи кои го поддржуваат проектот и се грижат за безбедноста, заштита и мултиетничка комуникација. Шефот на државата Ѓорѓе Иванов во дводневна посета на Република Албанија. Предвидена е средба со неговиот албански колега Бујар Нишани, премиерот Еди Рама и председателот на собранието Илир Мета.
Македонскиот председател Ѓорѓи Иванов од утре ќе престојува во дводневна официјална посета на Албанија. Иванов од Тирана ќе има средби со неговиот албански колега Бујар Нишани, со премиерот Еди Рама и со председателот на собранието Илир Мета. Во рамки на посетата Иванов ќе се сретне и со градоначалникот на Тирана, Љулјзин Баша. Петок тој ќе го посети и Пустец, каде што ќе се сретне со представници на локалната македонска заедница. Антибиотици и лекови за намалување на масти во крвта, висок крвен притисок, лек за шизофренија, цитостатици. По 7 пат се намалија цените. Од денеска 542 лека во аптеките ќе може да се купат по пониска цена, а дел од нив граѓаните ќе може да ги купат и по двојно пониска. Антибиотици, лекови за намалување на масти во крвта, висок крвен притисок, лек за шизофренија, цитостатици, по 7 пат ги намалија цените. Неголема заштеда има кај лековите против згручување на крвта и остеопороза. Освен државата, бенефитот од намалената цена ќе го имаат и граѓаните. Заштедата е околу 1.600.000 евра. По период од 6 месеци следува 8-то намалување на цените на лековите. Со досегашните 6 намалувања на цените поевтинија речиси 4.000 лекови, а заштедите се на 36 милиони евра. Во Штип ќе се гради пат до еврејските гробишта, ќе биде завршена и конзервацијата и реставрацијата на овој споменик на култура заштитен со закон. До крајот на август ќе се изгради патот што води до еврејските гробишта, ќе спроведе електрична енергија со што ќе се создадат услови за поставување сигурносни камери и осветлување, а ќе се обезбеди соодветна чуварска служба. Меморандумот за изградба на патната инфраструктура денеска го потпишаа министерката за култура Елизабета Канческа-Милевска, амбасадорот на Израел во Македонија, Дано Оријан, градоначалникот на општина Штип, Илчо Захариев и председателот на управниот одбор на Фондот на Холокаустот на евреите на Македонија, Пепо Леви. Канческа додаде дека ќе се доврши конзервацијата на преостанатите 20 на гробови од еврејските гробишта, согласно проектот усвоен од Управата за заштита на културното наследство и издаденото конзерваторско одобрение во согласно со Законот за заштита на културното наследство. Со тоа, целосно ќе биде завршен процесот на конзервација и реставрација на еврејските гробишта и тие ќе бидат подготвени за презентација пред јавноста, за што следната година ќе бидат издвоени 500.000 денари. Во поплавите во Чиле загинаа 23 лица, како исчезнати се водат уште 60-тина. Порошенко со најава за санкции против Русија. Вести од светот. Најмалку 23 лица загинаа, 57 се водат како исчезнати во поплавите кои по поројните дождови го погодија северниот пустински дел на Чиле, соопштија денеска чилеанските власти. 23 лица загинаа, 57 се водат како исчезнати, додека 22.381 лица мораа да ги напуштат своите домови, од кои 4.095 се наоѓаат во привремени засолништа. Портпаролот на председателот на Чиле, Мишел Башеле, изјави претходно дека владата ќе издвои речиси 10 милиони долари за областите погодени од поплавите, додека заменик министерот за внатрешни работи Махмут Алеју изјави дека ова се најлошите врнежи кои го погодиле северниот дел на земјата во изминативе 80 години. Украинскиот председател Петро Порошенко изјави дека во најскоро време Киев ќе воведе санкции против руски државјани кои учествувале во одвојувањето на Крим и во настаните во Донбас. Можам да кажам дека во најскоро време ќе биде објавена одлуката на Советот за национална безбедност и одбрана на Украина, со која се прошируваат санкциите спрема одделни руски државјани кои активно учествувале во окупацијата на Крим и агресијата против Украина на истокот. Таа ќе ги опфати мерките по повод преземањето на одделни активи и сметки, изјави председателот на Украина. Украинскиот закон кој предвидува можност за воведување на над 20 видови санкции против Русија стапи на сила на 12 септември минатата година. Во вестите од меѓународниот спорт издвојуваме една информација. Српскиот тенисер Новак Ѓоковиќ се избори за четвртфиналето од Мастерс турнирот во Мајами. Новак Ѓоковиќ со многу мака стигна до четвртфиналето од Мастерс турнирот во Мајами, откако српскиот тенисер синоќа во неизвесен дуел славеше над Алекс Долгополов со 2:1 во сетови.
Украинецот уште еднаш се покажа како незгоден ривал за фаворитите, откако најпрв им поведе со 1-0 во сетови преку тајбрейк, за потоа вториот сет да стигне до рано водство од 3-0. На повидок беше сензација, но Ѓоковиќ најпрв им се врати во сетот и го доби 7-5, за потоа во решавачките моменти целосно да го демолира Долгополов со конечни 6-7, 7-5 и 6-0. Следен ривал на првиот носител ќе биде Давид Ферер. За одбележување и победата од 2-1 на Енди Марај над Кевин Андерсон, што е јубилеен 500-ти триумф на британецот во неговата професионална кариера. Во Македонија ќе биде умерено облачно со повремени сончеви периоди и ветровито, а наместа нестабилно со локални врнежи од дожд. Метео. Јас ви благодарам за вниманието. Останете во добро расположение со програмата на К3.